Во Штипскиот основен суд доставени се 110 барања за амнестија на осуденици на кои пресудите им се донесени во овој суд, информираше денеска судијата кривичар и воедно портпарол Сашко Георгиев. Од овие 110 барања, за истакнување е дека за четири осудени лица до 6-месечна казна затвор целосно се ослободени од издржувањето на казната затвор, а за останатите барања за амнестија, казната затвор е намалена за 30% согласно Законот за амнестија. Георгиев потенцира дека сите 110 предмети се решени од страна на судиите, но како што вели, пристигнуваат и нови предмети. Станува збор за предмети кои што не се отпочнали, каде што осудените лица сѐ уште не отпочнале со издржување на казната затвор и тука по барање на нивните бранители, адвокати, односно лично сами овие осудените лица имаат право и можност да поднесуваат барање за амнестија, каде што судот постапува и донесува решение. Георгиев вели дека законот за амнестија не се однесува за лицата кои се осудени на доживотен затвор за кривично дело убиство, полова слобода, полов напад врз малолетник, потоа за кривични дела против државата, човечноста и меѓународното право.